Целиот проект за изградба на нов дом започна во моментот кога сфативме дека имаме потреба да се прошириме, бидејќи семејството се зголеми. И во тој период, покрај архитектонските решенија, јас особено со сопругата посветивме многу големо внимание на тоа кои технологии ќе ги вградиме во новата куќа. Главниот фокус беше на греењето на куќата, затоа што таму се најголемите расходи. И самото планирање беше како да се обезбеди добра термичка изолација, бидејќи имаме големи стаклени површини, да ставиме термички ефикасни прозори, ставивме термички ефикасна фасада и за греење и ладење за домот употребивме топлински пумпи, кои што се исто така многу ефикасни, штедат енергија, а имаат голема ефикасност во производството на топлина, односно на ладење во текот на целата година. Преку програмата која имаше Европската банка за обнова и развој и ГЕФ програмата за грант, ние успеавме да добиеме поврат на одредени средства, кои што ни значеа многу во моментот на таа инвестиција. Ние успеавме да добиеме 20% поврат на средствата, бидејќи аплициравме три различни технологии кои носат кон енергетска ефикасност, односно заштеда енергија, а истовремено, многу важно, начинот на кој што ние успеваме да го загрееме домот овозможува многу мала емисија на CO2. Може да кажам сега дека во текот на експлоатацијата веќе имаме големи заштеди на енергија. Ефикасноста која сакавме со тие технологии ја постигнавме, сметките се многу мали и целиот овој објект, иако е поголем по квадратура, нас ни е многу лесен за одржување во текот на целото живеење.